Скржајот таинџија што бил во Стамбул, чита Александар Станојков. Царот во Стамбул има еден човек нареден за да му раздават лебо по царските ареми, по колку му бил тајнот. Секој ден, кога го раздавал таинџијата лебот, се собирале мнозина сиромаси за да посакаат по некој сомун леб. Бидејќи таинџијата бил многу скржав, никому од питачите не му давал леб кој да му посакал. Кој питач ќе му посакал леб, белјата ќе си ја наедел од таинџијата, ќе го карал, ќе го колнал, ќе го туркал и мнозина и тепал од питачите. Му се чуделе питачите на неговата скржавштина што ја имал. Тоф бре, лош човек, си велеле помеѓу се. Што било овој царски таинџија, синки мијат, негова стоката што неќе да не дарува едно парче леб. Чудо, братко, рекле друзи. Од скржавштината просено зрно од газо не му излегува. Што ми даате, рекол еден питач, јас да му земам еден сомун леб? По една ракија ќе те напиеме, му рекле. Ако можеш ти од овој индилиз леб да му испросиш. Лели, така, му рекол тој, гледајте се сега вие. Му се приближил до него питачот и му посакал милостина. Даруј ме, господин, еден сомун леб, му рекол со молба. Оти ќе ми умрат децата од глади. Леб да ти дам, ќе поглузере си ми дотерал теле од гоеда. Аман, джанам, му одговорил питачот, те молам, дај ми еден сомун леб да не ми умрат децата. Сикторот тука бречерата, ако ти умрат децата, умри и ти бре пеземен огли. Аман, джанам ефендом, не стори се кајал сите да умриме, му рекол питачот и се приближил поблизу до таинџијата. Дали уште ќе ми додаш бречерата? Му рекол таинџијата и го бутурисал со обете рацот пред него. Еве за тебе што треба. Грабнал таинџијата еден сомун леб од пред себе и на лутината згора врлил по него да го удрит. Го грабнал питачо сомунот и одземи и го побегнал кај питачите. Сите што видоа и што чуја од царскиот скржав таинџија му зел еден питач со сила милостиња, а школсун му рекоа оти од камен масло беше изваил, а друзите питачи и го напиле ракија.